Да се биде жена во овој сѐ уште машки свет, значи да се биде екстремно издржлив човек. Да работиш машки, а да ја задржиш својата женскост. Буквално да бидеш сестрана и реализирана и на професионално поле, и семејно, и емотивно. Со еден збор, да бидеш волшебник. Така што не случајно велиме жените се од друга планета. Или во духот на доктор Џон Греј, мажите се од Марс, а жените се од Венера. Венеријанките се исклучително решителни суштества. Значи, она што е карактеристично, особен атрибут на жените е нејзината решителност, затоа што двоумењето како карактерна особина или колебливоста не би дозволило на жената да истурка до таму каде што е сега. Она што најдоброто можеме да го извлечеме на жените е да се поддржуваме една со друга, затоа што таа поддршка на жена кон жена е многу драгоцена. А ако жената не ја поддржи жената во ова денешно време, ништо од нас. Задржете ја женственоста во овој машки свет, а борете се машки за своите права.